Државниот завод за статистика да го коригира бројот на попишани Роми бараат ромските невладини организации. Тие не се задоволни од податоците што излегоа по завршувањето на пописот на населението во државата. Официјалните и бројките на активистите не се совпаѓаат. Ромите се жалат дека во многу семејства не влегол попишувач за да ги преброи нивните членови. Голем дел од ромската заедница не беше посетена, односно не беше посетена од страна на попишувачите и на тој начин сметам дека бројот кој што го имаме сега од 2700 не е реален и не ја дава адекватната бројка на ромското население во Штип. Она што се нашите анализи, сметам дека имаме ние бројка некаде околу 5000 Роми во нашата општина. За да се утврди реалната состојба, невладините активисти почнаа со нов попис. Првите анализи ќе бидат готови кон крајот на месец мај. Во овој момент, од овој месец започна имплементацијата на оваа активност и ќе трае до конкретно сите ромски семејства кои што живеат во Штип да ги попишеме во однос на социјалните и демографските работи кои што ги има во самите семејства и на тој начин да укажеме дека Државниот завод за статистика има направено еден голем пропуст во нашата општина. Според податоците од пописот, во државата се попишани 49.104 Роми, од кои 2671 живеат во странство.